Е, па, ова е подкаст или водкаст во обид, што ви се рекло, е премиерно издание на така наречениот водкаст, поново така го викале. Нешто помеѓу подкаст, видеокаст, водкаст, меѓутоа водкаст звучи добро затоа што ти дава можност утре ако влезе некој спонзор да влезе некоја водка. Аст. Аст. Ако има уште водка аст, да е, уште... добиеш. Автоматски практично сме обезбедени, може би, за првите пола епизода. Види, у принцип, од истите. Знаеш како од кино, ако земеш 10.000 телевизори, ти прават твој бренд. Да, надам, така да најдеш водка, ше ке ти донесе, не знам, да испорачат 10.000 юниц. Знаеш како на времето каст. Имаше, во Скопје се продава доста водки... Каст. со сумнителна содржина. Имаше една, не знам дали се слушнала на легенда дека во Кади ги правили. Да, го знам, во Рачинов. Не знам. Да, јас тоа знам. Точно, јас знам дека конјакот, што го пиевме, конјак енерджи во еден наш кафич, легитимно се знаеше дека... Како се викаше? Кафичот? Не, конјакот. Мислам дека не знам како се викаше точно. No name, може би. No name, многу вкусно, многу убаво. Од сабајлето, добро, си имаш, знаеш, те губи, ама ништо страшно. И со огледа тоа дека го мешаш со благо, стварно беше, цената беше добра, журката си тераше и после тоа изведнам дека и од собственикот ми кажа дека да, као, не е оригинал, тоа е кувано тука во околина. Мислам дека појак старт на еден подкаст или водкаст не може. Кажува многу и за водителот и за гостинот и за нивното алкохолистично минато. Или не е ни минато, може се уште е актуелно, па... Не, да може да е минато. Може да е минато, нешто не е добро. Да. Сме завршили со ова. Добро, тоа беа интересни времења. Да ти кажам, Скопје негде тамо, докај 2007-2008 имаше сумнителни производи од алкохолен карактер, кои што се продава низ ова, и ако имаше од една страна, не знам, некој извикана водка, од друга страна имаше локално... Сега е по-зезнато, знаеш што, сега у ствари мислам дека тој момент поише се регулира. Сега не се регулира, например, не знам, лек за срце на Фейсбук што го шиткаат и возрастни луѓе го гледаат, тестимонијали има кај што си ги, знаеш, гледа човек кој што личи на него, и он вика, да, мене ми помогна тоа за колената, еве, јас после тоа можам да одам и, знаеш, слика како игра тенис. И возрастни луѓе си кажа, знаеш, па, кој што имаат реален проблем, па јас ќе го земам тоа, и он го зима, го купува, не е ни многу скапа, да речем, 1200 денари, и после да нешто му се јавуваат проблеми на срце, тахикардија и такви работи, си прави филгабели. Видиш, може да биде, инако овој подкаст или водкаст има слоган или мото, бире тема. Че можеш едно од темите да биде немање контрола над онлайн производството во Македонија, да речеме, или слично на тоа, да бидејќи... Па ја не знам, стварно, кој го контролира тоа? Нема регулатива, јас. Нели се појави овие 5-6 сајтови од типот на купи, продај, купи, абе, земи? Кога е сајт во прашање, може би можеш да најдеш кај му е оригинот, од кај потекнува, значи не знам, кој го купил хостингот, доменот, ама кога е профил, Facebook профил во кој што ти продава продукти имат 400 лајка пример и тоа луѓе си седат и си тераат, знаеш на комбуха тајната на вечната младост кој што има сите пензионерски згради залепено пошто знаеш тоа е целна група и тоа се дешава алоје вера и што беше друго алоје вера јаболков оцет алоје вера е задња беше требаше ми нарачаа да купиме алоје вера 10 кила за 990 денари и се знаеш тоа е конфликт еден. Купимо уреченица, а реално сумата не може да биде таква. Не. Значи, наместо алоје вера може би е тетовски јапочар. Вера. Може само вера е умешана у целиот круг, ама алоје не. Преработена. Добар ни е стартот, да ти кажам, инако со тебе можеме да зборуваме на многу теми. Ти си сестран човек. Сестран човек. Актер, програмер, абе како програмер, чекај се, а мене тоа никош не ми стана јасно. Ти си дипломиран На глума? Ама чека имаш студирано? Имам средно електротехничко училиште. Не запишав факс нешто такво работа? Се запишав 10 ки имав просек прва година, ама ми се виде многу тешко тоа. Не, нема врска. Јас, знаеш што беше фрката? Сега да кажеш дека ФДУ е голова. Не. Се, ајде, признај се. Слушай, се е голова вода ако сакаш да го правиш и ти барем знаеш тоа. Што да е? Не е битно. Тие што сакаат нуклеарна физика не е вака седна работа. Знаеш, кога ќе дое страна, тело од страна, да треба со сила да го учиш, не иде. Мене тоа ми се деси на електро, пошто јас отидов таму веќе нарихтан за вебсайт, за 3D моделирање, за такви работи, а тоа го нема. Тоа првите 2 години, па и 3 во таа тогашна програма немаш. Имаш уште математики, физики, основни електротехники към дечко. Не, а мене тогаш паметот... И после прва се пречел да? Да, после прва само една автобуска сканица понатака. Значи осмица се си миња прво. А што те, зашто не се одлучи да продолжиш да речеме?
Каде на електро? По дипломирање на ФДУ, да има и такви, нели? Не, ФДУ е најбоља професија што ти има. Така? Да, да. И, нема одиш на работа, да не одиш на работа, плата взимаш? Па да, како еден куп други јавни административци. Ние и не одат на работа. Али рачунај нека, не, таква forgiving професија како што е како глума, не постои на свет. Значи, од една страна имаш одговорност голема, ама од друга страна па имаат и многу толеранција сите од институции, луѓе, се и се што навака. Дашка рачуни дека јас не сум само глума, така да не можам да зборам дали е стварно од таа позиција. Значи, јас добро, сум ти си вклучен тука, на тој проект. Ми помага глумата за вентил на ова што ми е бројките. А бројките па ми помагаат кога ќе забегаат со глума, со метафизики, со се и свашта што не е ништо конкретно. И така ми се... Ти го гледав Вики профилот и некако имам чувство дека, сега не знам... Вики профил? Имам профил на Вики. На Википедија имаш? Невероятно. Не бе, чекай, не си знал ти ова? Не. И јас си го открив мојот пред некој време. Неверојатно. И да знам да си го обдетирам тоа. Да, чекај само. Тоа е отворено, знаеш, тоа е отворен сорс, може кој сака да го Украина, ова не си ти, така? Не. Добро. Значи го открив во кој што пишува доста, има доста податоци за тоа кој си ти, што си ти, што си одработел. Еве си во Википедија. Неверојатно. Не си знал ти ова? Не. Сериозно? Ке си го обдетирам. Ево, верувам или не? Поштојам. Драги слушатели и гледачи на Бербалиум, животопис, награди, филмографија, наводи, надворешни врски, значи се што е освен тојот брак, да, вероятно, да, нешто да. Надворот брак. Много јако. А, не си знал ти ова, сериозно? Не. Да, јас си го открив мојата, ама да ти кажам искрено, кај мене нема овоку многу работи, кај мене има три реченици. Тега, зашо бе добро ова во твои... Не. Еве ти пишува, македонски, адарски, филмски, телевизијски глумеци, водител, има животопис, награди, филмографија, е се ова кај дури наградите ти се наведени. Браво. Много дамна било ова бе, 2010-та, тоа еш, како сум награди? 2010-та, 2011-та за најпопуларен актер, АМФИ за актер со најмногу одиграни представи на матичната сцена и Војдан Чернодрински, а ова е поново. За улогата на Рамбо во представата Ничија земја во 2018 година. После фати ковид. Кога ги гледам твои улоги, некако види. 2014, ако е ова вистинито и меродавно, што би се рекло. Не знам што е задњи улога да видам? Па 2004 имаш задњи улога. Чекай. Се шалам, не. Има 2020, тоа е филм Ацко. Добре. Дајте музика Таткото на Боно. И Копање. Ово е сериозно. Не, има уште представи кои што фалат после ова. Добро, фалат, ама гледаш. Али... Некако овде 2014-та си најангажиран. Само ова, сигурно, кој филм сум? Може и не си, ама добро е за портфолио. Ама да, нека стои. нека да, знаеш, стои. Кога те фалат луѓе, а лажат, и од една страна ти е малко оке дека те фалат пред другите, као, ама од друга страна па знаеш дека лаже човеков. Како да му кажеш, као, да, не е тоа. Стварно. Чекай, малце, имаш ли она чувство кој иде средна на улица и ти кажа, те, горас, легендо. Царе, она у себе си гаш, која легенда, бе, кој цар, што направив ја толку, имам други очекувања за мене во животот. Добро, тоа е... Требаше до Холивуд да догорам. Никад не сум сакал до Холивуд да догорам. Така? Да, јас не сум... Не си така? Не. Мене ми е окей, овде, стварно, пак ти кажам, јас не се жалам, мене ми е стварно окей, ама се имав среќа, пошто наша професија многу е и среќа. Не е само да работиш како вол, него треба некојаш едноставно да се погоди. Тоа е оној муавет на Ману Чао, која дојде 2002 година првпат на Близгалеште, која свиревме ние со бандава предгрупа и која го прашав, добро, како успеа ти со овие ти текнат, да. Купуваше ми... Буквално едно интервју го прашува за Бонго Бонг или за, не знам која беше, Мегуста Сту. Да. Кај ги наоѓаш ефективе? Ој, знаеш, уникатен звук. Абе, вика, идам на пазар, че има у Барселона таму, кај од Барселона е Ромкон. На Бувљако до ние ефтините, знаеш, по 1 долар, вика, ги купувам. И ја викал, чекай, сериозно, да, па тоа, вика, користам, као ефекти, нели он ги има тие вече. Да. И кога го прашав, добро, како ти успеа да дојеш до овде, докај што си денеска, и ми рече само, I was lucky, my friend. Да. Вика, упорно им ги пуштав, вика, оние джанг видеа што ги имаш, што ти текнува на спотовите негови. Да. Жената им плува, он и таа, да викам, се менјато кадар, овде Боливуд, што би се рекол. Да. И човекот вика, едноставно, имав среќа и така успеав. Тоа е. Мислиш дека тоа е дефинитивно? Значи, голем дел играва. Мислам, така е барем у музиката до голем... голем слушајте. Има стотици бендови кои што... Мислам, нека у цел свет е тоа, не у цел свет, нега у секоја професија е тоа така. Освен што треба да имаш, нели, волја, желба, врски, ама и секога имаш, ако немаш стреке на страна, нема да ти, мислам дека нема да ти трене. Дури да имаш врски, негде ќе заглави по пут. Како во Македонија, ако останува збор за актерство, дали мислиш дека има еден тон, па, ајде, може би од себе да трнеш и твои колеги кои што се талентирани, едноставно никогаш не зашто поради. Да. Знаеш, у филмската индустрија, барем кај нас во Македонија,
и пајде таа снимана некоја продукција и така натаму се шушка цело време дека постојат кланови, така исто и музика. Да, снима. Дека си се кланови? Да, снима. Дека филмови снима, сега не знам ова колку вистина дека. Исто е сегде. Дека само Манчевски снима филмови. Дека само овој снима. Не, само Манчевски, ама да, дека си има групации кои што се делат. Не, дека наставно, да, дека тие се клановите, така и во музиката во Македонија. И кога стана збор за авторство, ти зова. Имаш 5-6 души кои што се вртат константно. Промена ке има ли на тоа, или? Промена, па не знам дали промена. Сегде у света така. Мислам, знаеш дека и Холивуд, ако кренеш рак или ако кажеш нешто према одреден продуцент или нешто... Чега, мислиш дека дома тука кај нас има неталентирани актери кои што добиваат често шанса? Има. Па ја мислам дека Холивуд не има талент, како да не? Мислиш? Ни има, да. Абе, не знам, Квентин Тарантино кога снима филм, ја мислам дека нема зима неталентиран. Има, не знам, не ми текна како се викаше дечко, што глумеше во првиот филм на првиот Трансформерс, еден таков како Демек збуне дечко ово она. Тоа е внук на Спилберг. И првите филмови што излегува се него како исто холивудски блокбастери, се гледа дека човекот е онака гребло да се срам да го гледаш, ама си тера. И сега знаеш како, треба да си ептен шумига да и после толку буткање да не научиш, да. Има бе луѓе да. Има, ама тие се селектираат и си одат. Ги нема после. Мислиш? Да. Ја мислам дека во Македонија не е така. Знаеш, е многу интересен за филм, брат. Тоа е мојата верувам во тоа дека е така. Како и за секоја друга работа. Не значи дека сите глумци што почнале на филм според мене, па кажано, значи ова не е научно докажано, дека филм е занает. Значи комплетно различен од театарот. Тоа ти е, да, како и во музиката, не знам, едно е ти да знаеш да свириш студиско свирење, лајв, а другото е да те бапне некој на сцена. Од местење микрофони, од техника која што се користи, озвучување, се е друго различно. И џабе ме и мене, јас со толку многу одиграни представи како што ги кажа ти, како што ги покажа. Колку што ги кажа Википедија, Википедија како што ги кажа. Ја не знам дали сум те гледал некогаш. Си ме гледал 100%. 100% негде си ме гледал. Само се излегол на пола изгледа. Си проводел. Не знам. Ја не сум бил од... Не кажи, така треба само. Да, тишина. Нема врска, продолжи. Сега единственото оправдано нешто е да рече човек, не сум бил 2 години на театар. Само тоа, тоа е окей. Да. Све ше понадага не е. Ма чекай, имаше пак... Види, да, за разлика од нас музичарите кои што бевме дефинитивно забраната професија, во услови на корона, имаме тотална забрана. Ние не смеевме нигде да настапуваме. Па добро, ја дека мора да имате дувачки. Добро, ако немате дувач у стадион. Не, дека ние ја ширим на чумат. А дека и актер кога исклучи, кога се дереш... Не, на микрофон кога се дереш, се гледа... Да. Но... И ги прска, и сите се... Не, затоа нема Шекспир, ти знаеш, дека не постои Шекспир во корона. Се прават така ситни малески представички. Тивки тука ми ги... Да, ама и тоа ми беше чудно. Со по еден, двајца, тројца, демек, шо за... Така за протоколот. Знаеш кој не беа тие протоколи? Знаеш кој е зезот у ствари у работава? Сите викаат како може нали сликите, ама како сите у авион седат еден до друг со маски, а деме како не може во театар преку еден, па измеѓу редови деме како ова е дозволено, ова не е дозволено, сите вриштат. Ја им вака им викам на луѓето. Ти кога ќе одлучиш да идеш у театар, ти си крив ако се заразиш. Да, мене, моја одлука. Кај мене кој ќе ми каже дека морам да одам у театар или дека не смеам да одам у театар? Како актер, ако ми речат мене мораш да играш, како јас ќе се заштитам? Мене тоа ми е професија. И тука у ствари се крши етиката дали треба да се игра или не треба да се игра. Или она како... Едно е приватно баш... ти како бенд да речеме, викаш ние ризикуваме, па што ни треба кеш, ни треба, не знам, кариерата ни падне и мораме да одиме. Па ко преживи причаше. А јас сум в работа, еден мене ми вика мора да одеш. Не можам, може имам проблеми здравствени. Две години по снаја се ти кажем и ни ти изгледа доста беше нелогично се што се донесе како протокол и како мерки. Ама тогаш не знаевме, никој не знаеш. Па автобусите беа полни, на пример, ти не смеш да имаш представа со повеќе од 30%. А, да, ЈСП. Значи не, има многу небулози у сите протоколи, у сите постапки што се правеа од вакцини, од не знам тип на вакцини, од забрани, од казнување. Значи мислам дека комплетно се луташе, ама не сум сигурен дека тоа е ситуација театри кои што игра представи за максимум 100 посетители, нели, маната мала сцена она толку беше. Од друга страна имаше по други градови представи кои што се играа со 70% значи, публика. Самиот момент дека забрана за работа има едни, други одат тука фичи и излагаат видеа кај што се, значи тоа се комплетно моронски работи кои што
те трујат кога ќе видиш и ти како и да не си ни театар, да не си ни за искачање, кога ќе видиш дека едноставно се дешава тоа пред твои очи и пред очите на тие кои што се забрануваат да правиш нешто друго, ти прави гнев како човек. И ти почнеш тој гнев да го истураш на твојата професија, може си забар, не е битно, и таму труеш, таму сереш, таму мрчиш. И тука е устари проблема, пошто тебе тие кои што ти забрануваат дека треба да искачеш, треба да им забранат на овие, за ти да не се осеќаш како глуп. Најинтересно беше дека тие што забрануваат, тие што и носат мерките, најчесто беа првите што кршаа протоколи. Значи, тоа е тоа. Наша чудесна Македонија, ама не беше и само тука случај, тоа е на други места. Не, сегде глобално беше некој чуден феномен. Гледаш кога сите држави различно на различен начин си ги схендлаа работите. А Австралија се заклучија како будали 3 месеца, не смееше пиле да пролета. А овој Борис Џонсон искаче во Англија, рече, нема. Како го рече, швеќаните, не знам таму, Швајцарска. Сити и Челзи, ајде. Нема, да. Тоа беше добро. Тоа е тешка будала, тој пред погреби, пред крштевки, пред све журки правеше оргии, све и сашта така да тоа е стварно. Да, ама не знам, све е сумнително после толку време. Знаеш, веѓаните некако испадна. Ме, они 7 пати го сменија мислењето. Прво дека се заеба, па после испадна дека добро направиле, па после излегува други бројки, стварно дека се усреле, па после излегува дека тоа било усредичарето, нема врска. Добро, тидовме на кај епидемиологија и слични теми, а сега да се вратам на кога сме ке бире тема на она што си направихме на мувет на телефон пред некој ден за феноменот на социјално-мрежна популярност на личности кои што може би баш и не заслужуваат толкова внимание и слично. Тоа си направихме на мувет, кој што, како беше на муветот со правникот, дека 20 души го читаа само тие што се околу него и дека тие практично му обрадуваат внимание. Реално, доколку работа од неговата професија. Знаеш што те прашувам? Ти си актер, колку години веќе си работам во МНТ? Има едно до 13, 2015, да речем. 2015? Да. А чекай, ама предходно? Не, 2015. А и приспите се уште наше? Толку е толку. Да, не. Ама играш од... Не, предходно игравме од... 2009-10 и порано. Значи, играш толку време, 15 години си присутен, да речеме, а од друга страна, гледаш како некои ликови кои што се тотално... недокажани. Лажам, значи, 2007 сум у театар, не е грешка ова... Да, за тоа изречува лошо. Да, не. Грешка, викам, чекай. Од кога е ангажирани? Абе, чекай, човеш, јас кога ме прашаат дата на децата на рождење, почнем да рачунам. Кажи ги... Почнем да рачунам според премиера. Не ми текнува се, не. На децата? Не ме брзо. Ја така за син ми ме прашаат, која година беше? Па 2008 или 2009? Ја вака почнем од себе 10, 9, 8, 7, така, назад да брам колку има сега. Не, точно бигаш 2015, викам, не може да чуја толку. Не, грешка. Добро, човек учи и од сам себе додека жив, рекол Питагора, една позната негов мисла. Рекол Еврипид. Да, и да се вратиме на муавето, значи, дали луѓе кои што тотално не заслужуваат толкова внимание имаат популярност преку тие социјални мрежи, дали живееме во ера на непотребно внимание за луѓе кои што не го заслужуваат. Не го одговаре прашањето, се упрашањето. Така, го одговори. Не, какво е твоето мислење сега? Не, затоа што ја искрено мене не ми јасно веќе што се случува. Работиш нешто, правиш, оставаш за себе, знаеш што е конкретно. Мислам дека во моментов се судруваме со едно со најголемиот ментален крах во однос на тоа дали тоа што го правиш вреди воопшто да го правиш и дали во тоа што си верувал се уште ти има таа вредност кога си тргнал да го правиш тоа. И тоа не е само заради ковидот, кој од малце ги појача тие работи, него едноставно гледаш како медиокритетски и ниски вредности и промискуитети испливуваат на површина. Јас на зафрканци цело време го кажувам тоа дека уствари војната не е со нуклеарки, него војната е преку ТикТок. Кина комотно, мислам, тоа е моја теорија дека Кина фидува различни работи на кинешчиња и различни работи во Европа и на Запад. Односно... Добро, но не тоа умеш да го контролират. Односно, знаеш како, знаеш, многу е лесно на децата у Кина кој ќе свајпат и гледа научничиња, дисекција како прават, како одат математика, како ден сад, како, знаеш, убави ствари, а овдека им фидуе дека треба да си морон и треба што поголема будалаштина да направиш, не знам, да фатиш жици со јазик, за да добиеш внимание. Да. И тоа е автоматски тие селектира младината и вредноста на тоа што они го гледаат туго, го гледаат таму и са. Тоа е моја теорија, кажам пак, значи немам направено испитување. Значи сакаш да кажеш дека може би е добро да се контролира, да се контролираат тие содржини. Не може да контролираш. Тоа, она контролира, ама еве гледаш, може да апликација, тоа е нејзина апликација и она тоа може да си го дозволи. Као русите сега што измислија нема веќе Инстаграм, не знам дали знаеш. Ама и сега си направи нивна варијанта, си ка Росграм. Добре, да. Росграм, мислам на Росграм. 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 Вот,
Розгром по Apple. Види, тоа знаеш како е? Кога ќе се навикне човек на, на една одредена, не знам, храна, вода, удобство некое, кој ќе му го скратиш, почне да се буни, ама ако му вратиш некоја добра замена, веројатно, знаеш, не се секираат сега толку многу што им, што немаат инста, имаат рост. Море реагира овие руските инфлуенсерки. Море. Посебно со плачење, со засекира цел свет. Види, тоа е на пример се сеќавам моите родители кога се качија првпат на Facebook и одеднаш екзалтирани. Не, устари не мора моите. Моите колеги кои што немаа Facebook и не беа компјутерски писмени од кога влегоа на Facebook години назад, мислам години покасно, и одеднаш им се створи тоа чувство дека имаат многу другари, дека многу луѓе ги читаат и дека околу нив се врти светот. И тука е тој момент кај што се вика, човече, па јас сум ствари многу популарен. Дојдовме до... Па јас можам да кажам битна работа и таа да вреди негде, ствари не. Дечко, тебе, те кликат, јас од Сабали имам стајано 50 лајка. Значи, немам ни прочитано што пишува. Намерно, за да, него... за да ги насаскаш да ги имаат добезно внимание. Познат човек, гледам, него ни читам што пишал. Лайкам дали е шернато, може шерувал, не знам, силување магариња, у не знам, у струмичко, ама јас едноставно, човекот го знам, лайк. И сега он, например, си седи и си како, ујево, те ви 70 лайка. Има луѓе 70, кои што ова што сум го пишал, го мислат, а реално човек околу себе може да избори на една, он, на една две терација луѓе. Они се убедени дека виртуелно до, е, всушност и физичкото исто. Па да, тоа е илузија. Ама јава ситуација, пријатели ми вика, слушай, лют ми бил поради некој мој став, на мене беше, те ам френдна. И он е полно со тоа, као, тука, знаеш, као, си добива на значење, на важност, демек те ја френдал и сега он тука, знаеш, посилен од тебе и он има потреба тоа да го каже. Не, тоа, викам, како било тоа дома со удирен, со чекан, бам, тоа кршење, таа сатурата, твоја сликата. Кршел 10 флаши, искршел се да, и он френдал, рекол, завршив со овој човек. Дошле главамо и мало, го држеле, немој, он да, тука се десило и на крај. Никако, и на крајот ишел прославил, а ја не знам дека ме френдал, разбираш, ама он има потреба да ми каже. Тоа сега баш разговаравме со седни пријатели на темава, значи треба да дам тука. Вика, бе, си седиме, вика, едно време, викам, и ова се опамети, вика, не јаде толку глупости на Facebook, човече, кој што беше свака част, редно беше, знаеш, да, пак позната е. Да, не се Франција од не, Париз, вика, не, пак, знаеш, позната личност ова, она, у ствари не, она го антфреднала, и он не добива више од блювотините и од работите што не кел да ги слуша. А значи, он спасила практично, да, мислала дека... Тука се десило, така да... Да, има фијане периоди кој што се маца се дистанцира, бојам и такви, како почна корона, посебно, а и морам да ти кажам, бев разочаран многу од коментарите што ги читав за музичка моја фила, испада нека ние сте многу сте вие на тапет, вие две погоди е тен, баш кај вас секогаш сте на тапет. Пред маца го кажа она, знаеш, дали вреди ме ова што го правам јас, си направил некој албум и на крај си вика, чекај ме ова, имаш ли смисла? Дури, никако... пази, дури тоа што си го направил, пак веќе има, знаеш, правило нешто, и го работате, со кој мотор, со кој порив, ти треба да трнеш како автор, да твориш. Кој е твојот драйв во моментот кога знаеш дека како прекидач може да те тргнат или да те стават? Како со трепкање може друг некој да дојде и да не го интересира тој и само заради него тоа што го правиш ти, кој што веруваш, ќе го снема. Тоа пази големи бендови. И тоа пази не само ти, него сите тоа кои што те обкружуваат околу тебе, истото може да им се деси. И ти конташ дека у ниједен момент немаш некаква сигурност. И тоа многу, знаеш, многу те даунира и како уметник ја немаш таа слобода која што треба да имаш за да можеш да твориш. Знаеш, ова беше најинтересен феномен во посебно во најжестоки денови на пандемијата која почна после 6 месеци, се изнаши да коментари од луѓе вработени во администрација, професори во училишта, вработени во министерство, луѓе кои што се комотни во однос на платата, оделе ќе земе боледување, знаеш, имаат плата на први. Тие беа нагласни во коментарите, што е сега овие бараат помош нешто тука држава вака. Абе луѓе имаме забрана за работа. Да. Значи добар дел од музичарите се прешалта, во твојата фила може не беше така, знаеш, сепак сте имате матични сцени, матични куќи. Ние што бевме вработени исто бевме на ниво со јавна администрација, значи истото. Иако ја тврде дека требаше нас да ни десеткуваат. Дури другарти, Сашко Куце веднаш го средовиме со жалење. Е, вие. Да. Знаеш, ја друго сум вам. Да. Ама пази, ние пак колку толку, значи, колку толку ти ги покрива голем дел од обврските и од трошоците и од сигурноста која што имаш. Ама за вас кај што поготово кој што не бевте вработени, тоа е онака мракнес. Луѓе вработени од администрација и училишто и ова стигна да коментира за тоа како се дрзнале музичари да бараат помош. Но таа тема ќе оставиме за некоја друга прилика, за некој музичар. Да се вратиме, да бирај тема. Бирај тема. Гейминг. Хајде. ГГМК. Е. Тоа тргна како спортски подкаст, па после гол. Како беше, не имаше некој таков подкаст?
нешто 3 плюс овона. Да, добро. Гг не види, не, нема, не се кажа гг. Гг, гг, Google, што е гг уствари? Good game. Така, поима нема. Кога завршиш? Мислам ја лајкам таму, исто како пишува таа, тоа е со силувањето. Чиста работа, чиста. Лајкам, ама не знам баш за кога завршиш игра и пишеш гг, кога ја предаваш уствари, односно дека признаеш дека била стварно добра партија, дека е ферски, дека се било поштено и дека свака част за изиграно. Прв пат го слушам добра информација за нешто. Така да тоа е гг. Значи тоа е гг, мк и таму сте кои некои момци гледам. Тројца момци, сега сме четворица момци за сега. Мислам момци, тие се, тие веќе. Да, тоа се мои другари и пријатели кои што од пред 10 години. Значи ова на ГГМК е моментално е возим во 8-ма сезона, ама од пред 10 години го почнавме ова патешествие, кое што ствари го почнаме пред 15 години, сакаме да направиме гейминг магазин. И ама тогаш беше многу рано, немаше YouTube, немаше вод, стримови да пушташ, да гледаш. Да, си имаш играшници, си имаш мирци, имаше такви месенџери, ама немаше медиум на кој што можеш да се изразиш освен класична телевизија. А да доеш на класична телевизија тогаш беше онака како врв на светот и на достигнувањата. Не верува луѓето кога им кажеме дека геймингот ќе се развива и најверојатно тогаш беше и премногу рано, можеби подобро што не влегли во тоа. Играчници и интернет кафиња луѓе. Знаете ли што беше тоа? Оние помладите што не знаат, на времето постоја така наречен интернет кафиња кај што ако сакаш да играш, мислам дека играчниците дури беа и па овде беше било како се кеше инсомнија имаше во железничка, големото беше, да. Тука имаше едно овдека Визард во близина Малецко. И беше интернет понатака. Интернет е кај билјард клубот. И луѓе го сакате да играте игри вака мрежно Кантери чудо врагови, таму се одеше, пошто дома треба да имаш или јака конфигурација во тоа време. Интернет требаше да имаш дома, кој што не беше достапно. Прво беше скапо, а второ беше брзината за да добиеш беше многу лимитирано во однос на Скопје, Македонија и такви работи. Значи немаше секој ADSL да си дозволи дома. Какви времења беа, тоа е нема заборавена ситуација. Имаше кај на ој кажи го на Попов сину Седмица ле, тоа беше кај Седмица ле, имаше позади беше се викаше Геймзон. Еј, така нешто и таму седеше за интернет, кажи, знаеш ако сегаш. Не. И нели имаше она Мирцу тоа време? Да. Не постоја. Таму беа сторија интернет кафето. Се луѓе сега. Да. Тогаш под не знам таму некои никови ке. Тоа беше златното време на гейминг во Македонија. И на гейминг и на интернет кафулиња. Општо на социјалните на осоцијалување. Осоцијализирување? Да, на млади луѓе. Младите. И пишува, ти се уклучува и нешто почнувате вреѓа, разбираш? Да, што ја веќе да скршам, не, ќе те убијам бе. И ова, и накрај некако ја сконтал дека сме тука во иста просторија. И накрај станува едно човече толкицка и вика, која ова бе, не знам под кој име бе тоа. Ја му викам, јас сум. Продолжува па. Па така кажи. Јако. Не на крај. Тоа беше едно просторија, седиш. Да. Помладиве да. Немаат појма за ова, за нив научна фантастика. Да. Како тоа сега 20 компјутера ние седиме во една просторија, се допишуваме еден со друг, па не знам, па женска бркаш, па како беше АСЛ? АСЛ ПЛС, затоа. АСЛ ПЛС, леле кој луѓе. Не, денеска нема тоа, денеска седиш од дома и има ама на друг ниво. Друг е пристапот, сега дикпик им пушта, разбираш, со тоа пристапа е селечиштето или кој да е, манија чиштето и и знаеш тоа е рибар, фрла, како... и фрла и се си вика некој ќе трзне на муа, веќе после тоа ќе продолжиме. Така да има и сега само што на друго ниво е. Како сега проблемот да како да ги заштитиш себе, да се заштитиш другите, да ги заштитиш од такви работи, пошто тоа се практични стресови, знаеш, пошто е секој може да пише што сака на интернет. Кога, знаеш, да, кога... и нема контрол, затоа ти го спомнав на со кинезите, дали може подобро да имаш контролирани мрежи него ова, некако. Види, секогаш кога е, секогаш на соти почнавме да. Седо дека не излезеш од мониторот на рака и шамар да мудри на тоа, тој што го пишуваш, секој ќе може да пише што сака. Рачунај дека кога ако син ми на некој дете му пише ти си дебел, он не може да види детето какви фрустрации, колку плаче дома и дали плаче и дали е. А другото ќе му каже тоа во фаци кога ќе му гледа како му се менја фацата на тој човек крши него, знаеш, и он ќе си рече ќе му се јави веројатно некоја емпатија која што свати дека не е убаво да се вреѓа од другите луѓе. Ова го има кажано на мој колега амерички. И тоа 100% застанувам за тоа, значи се додека нема никакви реперкусии тоа, секој ќе може да си каже тоа е тоа. Нека клинци денеска постои таков говор, тоа е како добро. Ја и дебел скапан ке те обесам нешто. Ја и ти сме бумери, така да ова што го збориме сега е кринџ за нив. Така? Да. Не разбират. Добро и гол ГГМК. ГГМК. Како се развиваше ден? Чекај, тоа е практично и веб страна и подкаст и што ГГМК уствари е ГГТВ. Тоа ни е идејата. Идејата ни беше уште пред 10 години да стане интернет телевизија која што ќе се бави со гейминг и
технологија околу гейминг. Значи, работата беше дека сега тоа што го правиме конкретно 8-ма сезона е GG подкаст, си го викаме, односно видеокаст. Видов едно од последните нешто. Тоа е са, типо збориме за што се случило гейминг претходната недела и општо филозофирање, па и некојаш вакви теми за живот, за суштината, за от, религија, God of, вера, Call of Duty на... Од се, значи God of War, зашто Богот постои, дали е на војна, дали, така да е, така да е. И устари идејата беше да има тоа да биде една емисија, па после тоа да има луѓе кои што ќе ги интересира борд геймови, па да се зборат за борд геймови, па после тоа да дое луѓе за хардвер кои што ги интересира да се зборат и сите да им го отстапиме каналот кој што направивме вакуум. Тоа никогаш не се случи заради тоа што луѓето од кога се договоревме, пример, знам за и за борд геймови зборевме и за хардвер зборевме и за не знам ревирање на стари игри зборевме и кога дое моментот да го почнат, сите ретерираат и сите се тргаат. Иако нели нормално. Кој да го почне? Па да им отстапиме ние нашиот канал со се опрема со се се што имаме на луѓе. Да, имаше муавет за стрипови за оваа зона за такви работи и кога ќе дое моментот да се протне, пошто ние нити им баравме на нив пари, пошто сите знаат дека ние го работиме тоа за компир практично. И спонзорите што сега ги имаме, сите средства што ќе ги добиеме, ги враќаме како награди на гледачите. Да имате giveaway доста. Да, и тоа мрзно подвилени по 2500 евра. Скажам, играм фудбал со мој комшија кој што се вика Денис Жантевски, кој што е доктор Дурекс. Доктор Дурекс на никот. Како? Доктор Дурекс има преку 86 месеци subscribe на нас и еден од првите фоловери и фаворити. Со доктор Дурекс не сум го знал, фина тема за среќавање во лифти и нели закачки. И човекот игра фудбал едно време прекинува го нема 5 минути искача. Што преш бе Дени мојкам? Абе доби ми ке плейка нова. Е, да, така е. Како бе доби плейка нова? Абе враќај се викам играме, треба да играме. Не, не, чекај, чекај, молим те, ова морам другари бе. Он беше првата плейка. Среќа така ми цела. Играме у Борис и прекинува, значи неверојатно среген, горас, не знам кој ги ти си ги влечел и што. Да, да, ги вртиме и еден од гледачите паѓа. И му давам и да. Ги бестите, лај признај се. Пробав еднаш кога наместам. Жидис. И не успеав, да. Значи ба, тоа што е апликацијата, апликацијата што ги ротира, јас го немам нешто као лото. Има, да, ги фаќа сите што се учати, ги ротира и едно влече, да. И му пишам на тој девелопер, викам има еден тип кој што никад нема да добие награда, а ние е тен голем фан. Има ли шанса, викам некако. Па дајте му директно мене, ја уместите така. И типот ми врати вика no way. И викам, добро. Управо е, пошел, ако ми го отвори код од мене, после ќе ја пуштам фуш и ќе му се заебе целиот проект. А дајте му овака директно што има врска. Не, правила се правила. Ти знаеш како кога пример, кажуваме дека ќе даваме, не знам, столици, даваме 4 контролери, чекай, даваме PlayStation. Чекай, врзани се со PlayStation претежно, така или не? Не, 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 не. Пак нас Xbox нема многу баш сега за сега сцена, иако расте, али... Нема, кои беа други? Плейката, новата, петката е доста популарна. PlayStation, Xbox и Switch, тие се трите најголеми... Switch-то е на Nintendo, да. Тие се трите најголеми играчи на конзоли, на пазаров и PC Gaming, тоа си е друга фракција. Сите се мрзат меѓу себе. Така? Знаеш, се поштуваат на Instagram, на твит, деме као congratulations to the Guerrilla Team for the exclusive and great launch of Horizon Zero Dawn. Па овие им враќаат овона, али у принцип сите се, знаеш, фајт, а? Да, се чуваат, се прават своји групации, како сегде што ги има. Остане така, тука ќе направиме мала пауза од половина минута за рекламите кои што одат во Вербалиум. Јас се искашлам, да. Кои реклами ти дадат? Нема реклами, но би било добра можност, ако некој сака да се рекламира во Вербалиум, да влезе. Сериозен беше дека може и подугач. Не, ја викам реклама. Јас се викам, може да викам си, не, сфати дека правиш лажњак, ама викам па што одиш. Не, види, ќе оставиме пола минута простор. Може некој ќе ама фриз френд треба да става. Како што беше, значи реклами. Не, вака не годи. Требаше не припремиш. Да станаме вака и нешто да влетам. Добро дошле, да. Евентуално се враќаме назад во студио, па кај бев тебе, кај излегувавте, не баре на пауза и скачате надвор човече. А реков, се враќате? Не, општо зборам за тие класични празни. Ја затре се мрежата, знаеш, така. Да отишле да прошетам. Не, добро, може ќе се искористи овој простор за некој во овој водкаст во обид да изрекламира нешто. Можеме да започнеме со било што. Беровско сирење. Може водка. Како? Водка. Може водка, да, бидејќи е водка. И да продолжиме со геймингот, не стигнавме до денеска, она што е подкаст, што беше друго, сайт. Да, сайт. А зашто имам чувство дека немате претерано голем број на
посетители па, на... Нема тие са луѓето. Толку се сами кажа, што е гейминг, гейминг публиката е толку? Ја тоа го зборам. Да бевме, да зборевме на српски јазик, ќе беше многу драстично голема разликата. Стигна македонската кошаркарска репрезентација. Така. Няма да разбере оние што не гледат, но добро. Бариерата која што имаме со јазикот е прва работа, многу, многу голем проблем. Мислам, тоа не е само, само у ова конкретно, него сегде кај сите подкасти македонски, балкански, да се... Да, да, знаеш, српски кога може да го гледат и Хрватска, и Босна, све и свашто околу, знаеш. Македонски кога збориш, не им е уопште апилинг. Иако, кога почна ГГ, и како квалитет, и како тема, зборам, као контент, содржина што ја дававме, беше онака врв и немаше ништо у околината. И тоа траеше до пред 4, можда 3 години, нема ништо, значи ваков тип на производ, продукт немаше нигде. Србија, тоа не џабе, џабо они имаат. Сакаш да кажеш дека вие сте едни од пионерите на Балканите, да, значи не пион, значи не сакам да кажам, него конкретно Twitch е најголемата, една од најголемите платформи за стрим. Twitch е, тоа го знам. Да, тоа е собственост на Amazon. И они беа едни од ретките што дозволеа уште бесплатно да се вршат стримови. Кога почна пандемијата, ти текна дека имаше еден момент дојде кога Facebook рече да првите не знам колку 30 минути по да, за тоа блокира, друго, не, знам, не, тоа беше Zoom. Тоа беше Zoom. Zoom дозволи да биде подолго време. Но и Facebook мислам дека дали едно време немало такво нешто. Може да имаше ограничување на Facebook, ама не, не. Главно беше на Zoom. 8 сати. Уф. И пор, и порхам. Ова е од рубриката дезинформираме во вербалиум. Да. Ама знам дека имаше пар девербалиум. Твич, кога почнавме, ние не постоеше, па што таму кога стримаш, си бираш игра, која стримаш игра, беше само за игри. Не постоеше класификација како подкаст, односно како ток шоу. И они специјално за едни тројца будали од Македонија, отворија посебна група, што се викаше Game Show Talking, односно Talking Podcast. Кој ќе го отвориш Twitch-от во последно време, само такви гейминг... Сега има све и свашта, сега седат женски или мушки у базени се шљакаат и разговараат. Значи, веќе стана добар начин на заработка, пошто ја дава платформата каква што е, знаеш, ти дава начин да монетизираш без да се бафташ со банки, со сметки, со вонте, со тамте, знаеш. Како тоа? Епа... Што го имавме при некој ден како проблем, малку... Што да правиме со овој подкаст, дали да отвориме, како беше, PayPal или оноа друго? Не, не, дечко. Како? Не. Зашто? Од гледаност? Не, не знам чисто, не, бе, нели Patreon. Најгледаниот јутјубер во Македонија Джипи кој што има кој што веќе не е ни јадници, мислам, да, меѓу живите, да. Меѓутоа не е веќе фала Богу. Активен. Не, да, не е живите потоа. Лошо малку се изрази. Добро. Да. Кажи го, он рачуне дека со најмногу гледаност и со огромна популярност, мислам дека стигаш и сам си каже нешто под 500 евра, онака. Да, ма продаваше служувалки. Какви служувалки? Ја имам дома служувалка Джипи. И? Ба, и много да можна можност за заработка. Немаш. Покрај. Не. Кај нас се уште служувалки. Не, имам дома служувалка, уште... ти ми ја купи, не знам, 300, 400, 500. Има и книга, има и книга, разбираш. Кој има книга? Па има напишана Джипи книга. Колку страни има книга? Две? Шо Бабачко. Да, бе. За што пишува? За суштината, за животот, за небе, за... Која суштина на животот за 20 години? Да, ама 20 години со поише пратеници, кажи го, и фаловери, и фанови, него ти, например, што си 20 години, 30 години. Да. Не е видно. Ама раскажува. На концерт, кај него, например, има поише обезбедување, него кај Цеца на концерт. Може сега да го тепа? Не. Сака да го бакнуваат, може. Така да. Епа, што се ти... Што се ти толку хейтерски настроен на тоа страна? Не, против дело тие мали... Ти сам се знаеш, твојот син има... Мали јутјубери, не, знам, ама се обидувам, но објаснам дека не е во ред. Зошто не е човеку? Зошто не? И еден куп други работи има кој што е редко по-кретенски од тоа, но ова време си го разбира како свој човек, он тука му е него. И може да се поистовети со него. Тому, а што да, ако се поистоветува со Дамблитерија човек? Што ќе научи од него? Има, види го сега, па ти. Не биди таков бумер, таков закрждан, мораш малце опор мајде да бидеш. Значи, остане нека си, ова е друго време, други работи си учат децата. Работи да, кој што дали не... се правилни, дали се добри или не се окей. Тоа е... Ако остаеш, ќе видиш. Може да избега и од контрола. Како да не, како што сме избегали ние од контрола. Па не знам баш, ја, ај се да не се навреќам на оваа тема турбофолк од кај отидени, колку тоа за младија српско е исто што и Мадона во наше време. Знаеш, и кај нас имаше турбофолк, чекај. Чекај бе малце, ама имаше разлика.
Значи, фул, кај се слушаш? У одредени кафани. Деспина, како беше она, у Бели Мугри, Белин Бегово. Чекай, за фолк збориш ли народњаци? Па народњаци, па не постоеше турбо фолк тогаш, класичен. Како бе не постоеше? Се постоеше средно сега, да не ги... Ама си си имаше локалитети кај што се... Имаш много компониран фолк од времето на Лепа Брена, кој што практише, не ли? Тоа е, и тоа си имаше кафанчиња, пречварничиња, си одиш на... Пречва диско. Така да? Имаше, ама бе, си одиш на автобуска, си одиш на железничка, си знаеш дека тоа е... Ако си влезел во диско во Скопје, во Мусандра, Хардрок или Митропол, немаше турбо фолк. Таму не. Е да, ама сега во диското ама се пласира турбо фолк. Вио турбо фолк викаат, човече, не идеме кај овие од Мусандра и Хардок, тоа се све наркомани, педерана и не знам што таму рокери глупости ми прават. Не бе, седи си тука, врач, ова е добра песна. И тоа секогаш било поделено, и сега е поделено. И што е правилно, што не е, што е добро, што не е? Дали на времето не учиш школа што е кич, што е култура, што е не можеш да кажеш што е кич. Како не можеш кич да кажеш, нели постојат дефиниции за тоа? Да, ама веќе е испреплетено се. Еве го, дечка, односно девојка ваша победи на, во пливање, сега, завчера. Дечко кој што се поистоветува, односно да, се осе како женско, тоа, знаеш, тоа е, и сега веќе се измешано и не можеш да кажеш што е кич, што е ин, што е мейстрим. Како, како прочитав, чека им се јавила некоја анкета, им правеле по дома, на девојка им се и се јавили и рекле, кога сте се родиле, кој пол сте биле? Демек со можност низ години ме да смириш и да кажеш, да, сега со нашо... Тоа е по точно ствари прашање. Не те прашува сега. Мене ми е тотално лудело више ова све. Знаеш, па тука се доја до... Стар си. Не, чекай маце, некои норми мора... Бабе, не ли треба да постават некои норми, правила на несу? Не ли не уча етика, имахме... Имаш ли ти етика усредно? Можда треба, ама... Зашто учам етика, луѓе? Не, немав етика, не. Немаше? Е, па за тоа ги правдаш шо ви... Види, може би заради тоа што порано имало многу по-неписмени луѓе и морало да се воведе етика во школа. Сега јас верувам дека етиката треба да дојде од дома. Ако јас кој помалку неписмени луѓе порано се образовани ни колапс. Абе тоа е друг, значи тоа е друг. Остети што сега знаат да пишат. Сите знаат да пишуваат, така? Знаат да бројат до 100, знаат ако треба на пазар да израчуна колку кила прода, тоа може да се деси. Порано немало ни тоа. И ја сваќам зашто имало од наш хигиеничар луѓе кои што едноставно мора да ги насочиш што прават, како прават. Сега еден пријател ми кажуваше кога бил војска, му дошол од Црна Гора, од некој село, дечко кој што морале да го научат како се користи сапун. Значи до такви се рачуни. Што има него сапун, он користел масло животно. Не, он со камен, рега. Што поздрав бил? Така да, јас пак викам дека еден куп од работите се менјаат. Сите викаат, леле, дигитални учебници, ќе се забори да се пишува, ово, она. Па ако нема потреба од пишување, што ќе го чуваат? Може некој да сака да го чува тоа, да речеме. Се менуваат, се согласувам, дали се менуваат на добро или на лошо. Ја водев една битка со години за тоа како треба да се регулира свет, се што е кич и шунт. За жал, тоа не функционира така во пракса. Нели премногу слободни сме, премногу демократични и не знам тоа докај ќе не донесе. Ја мислам дека баш и не води у права насока. Добре, ца. Види, ако земеш ти X примери од добри рок бендови и кои ќе видиш како живееле и на колку рокнале, дали од овер, дали од што сакаш, тоа не е баш добар пример, иако музиката им е топ. Ама од друга страна пак ќе земеш па на пример, не знам, Певаљка Српска која што било онака најдното од оние, знаеш, туци ме туци до крв не пролием из носа и тако дале, а сега седи, знаеш, со фамилија, да примере за другите и така дали и така дали. Така да малце и тоа се коси едно со друго. Да, имаше такви легендарни рефрени порано. Од типот на ја спавам по навици у твоје мајци. Тоа е добро, имаш онакви или, сериозни како беше она кога прожеш ти црна земја по црвени од срама. Не бе, имаш сретан ти путу неповрат желим остани вечно. Тоа е окей, имаш текстови сега што се моја модрице причај од тебе, волим те ако ме тучеш, знаеш, тој момент го имаш и сега таа. И тоа ќе стане тренди меѓу младиве и после тоа зборуваме за хеликоптер. Што е? Тоа е песна 750 години стара и на TikTok излезе и некој ја закачил. Дури руси и рачани. Тоа е онака ултра мега гига хит, разбираш. И тоа е. Феноменот на продор на глобализацијата на глупостите и... Да. Имаше еден режисер што викаше, викам, што да правиме сега тука? Горасте, што глупје, то боље. Така да...
Бо односно музиката, правење музика и слично, некогаш е добро да е што попросто, да не е комплицирано, затоа што со комплицирани аранжмани може нема да допреш, ама да е што поглупо тоа баш и не би се согласил. Менуваме тема. Менуваме. Бирај тема. Водителство. Како ти оди периодов? Има... Водителство? Па јас сум водител на Джиджи. Не бре, ама ние те гледаме сега, че га имаше некој Europe House. Да, завршив со тоа. Имаше еден многу интересен проект. Тоа беше за млади и само за млади. И беше многу јако. Сега ти кажам... Шо бараше ти тоа? Ги поставам прашање. Да. Дека сам мора еден малце постамен да биде човек. Добро е, пак си млад, не си тоа, не си, ама не си како. Не, знаеш како беше јако, значи, таму стварно теми топ имаше. Значи, од како да аплицираат за расизмуски речев, за расистички проект. Како да земат стипендија, проблеми, знаеш, со млади, проблеми со невработеност, стварно топ теми. И таму пред крајот, пример, ако имаше 30 епизоди, на 25 епизода ни пишува една на Facebook госпоѓа некоја повозрасна, срамото е што го правите само за млади емисии. Кога нас пензионерите некогаш ќе наопфатат? Е па како и седиш си викаш: "Damn bitch, како ова сега јас да го разбираш, кој ти е мајндсетот за да плукаш нешто кое што било само за млади и нема други?" Па во држава на пензионери можеби би тоа може, не би не изненадал. Знаеш како овие сите утрински емисии како почнуваат? Да, да. И оние како беа од 3 до 4 повеќе во телевизии на тема, бира така тема така. И нели вообичаено имаш како да ние експерти од пензионери. Добар ден, доволно проверам се да која е темата? Што он за се има, он за се има. Само да се добар знам која е темата. Не, која е темата и му га не знам што поскапеле крастовици. А, слушај се да ви кажам, овие не се пласираат свеге што го производиме на све зна, тоа е не. Јас сум само да знаете прележан со ковид, затоа нема маски и такви работи, така да сум. Јас сум со 16 вакцини и со прележаност така што а на кого тоа ние? Да бидеме оние што не гледаат. За тие што мислат дека треба. Гледат, немате опасност од пораста да бидете заразени со ковид, бидејќи кога прележа скоро? Пред 7 дена. Пред 7 дена? Да, пред 10 дена. Па добро изгледаш. Да, фала. Ама не си попрен, тоа ти го кажав. Малку си попрен, си пуштил беше едно време. Тоа е бирај тема. И една друга тема. Ова го скопираме со водителство. Водителство не, ти кажам, значи, тој проект што го завршив со Europe House, заврши супер посетеност, гледаност, имаше убави гости, убави теми и таа прича заврши сега, додека не дојде следниот, нели, кој ќе му се врзнаме некој од тие продуценти у глава, па да ме побарат, па се најдеме со хонорари и со услови. Да, и тоа се Europe House тука не може да биде. Мрсно. Лошо платено тоа се. Па види, не беше лошо. Се гледаше со посебно задоволство, не беше лошо, ама беше одработено. Па да. Ја внимавам од принцип, сакам да внимавам на што се збори, да не. Чекај, твоја колешка има подкаст Тамара Тодеска. Не бре, не ти колешка Тамара Тодеска. Да. Ти влезе музички води готово. Да. Тоа е Europe House, ама тоа е баш подкаст, само аудио. Само аудио. Да, само аудио оди на Тамара Ристовска. Ристовска беше? Ристовска, мислиш, да. Или Ристовска. Добро, толку. Да. Ја мислев ти знаеш поише од мене. Она е помлад од мене, сме работеле еднаш два пати, ама... Помлад од мене не морам да знам баш и како се презива. Кога не мине цело време пред видеокруг, не можеш да заборам се. Сега да ти кажам, малко само ги преслушав подкасти, малко ми изнервираш што само од твоја фела го стири. Да, претежно... Само режисери, монтажери, имаше и мислам ке чујам нешто. Мада имаше и од други, неколку пати имаше од други, ама види... како водител е многу тешко да... Многу е тешко да се вклопиш во темата за која што е спремен твојот говорник да збори. Мислам, тоа, мадерфакерите што се Джимми Фалон и Ванте Танде, што се тие, тоа работат 50-30 луѓе позади нив за да ги фокусираат... И не е толку долга емисијата. За да го дадат добри прашања, за да него да го избрифираат за што он треба да збори. И плюс он има работа еден тон. А кај нас, например, обично кога се викаат, знаеш, фаци јавни вамо таму, кој што практично самата појава ќе ти донесе гледаност и ќе го води, остаиш човекот, знаеш, да ја води работата. Така да, многу е по жива работата доколку знаеш темата за која што се збори и доколку ги познаваш луѓето и што работа. Кога правиме овој мојот и пред да го започнеме овој подкаст, дека ако си актер, тоа не значи дека можеш да бидеш, предпоставаме, добар водител. Да, затоа што знам многу актери не се добри водители, пошто тоа. Знаеш, некако кога ќе видиш актер или глумец или глумица, сегаш и овие се спремни да можат. Актер е многу, многу лесна професија, пошто си цело време си со гард. Значи јас можам на сцена што да направам и јас не го правам горас, тоа го прави ликот. Јас можам да излезам да испоплукам све и на крајот извинете дечки, тоа беше ликот кој што го играм.
Ти не, ти кога ќе издаеш и кога ќе свириш, ако сгрешиш, дечко, грешката е твоја. Те бркаат од локал. Не, те бркаат, ама... Нема те плат. Пијани се сите. Да. А јас, ние сме, например, многу се, е, да, треба тоа да се изработи се, ама пак секогаш имам јас еден параван позади кој можам, таква ми професијата. Од една страна е добро, друга страна е па лоша. О, ти го кажам затоа што имав искуство со твои колеги кои што баш и не се снаоѓаа со водителство, знаеш, таков печаток јас имав. Абе, не е вика, не ми е вика исто, вика, да искочам, знаеш, улога имаш, не знам, готова скрипта си, а научил, лево, десно, ова е друго, треба да импровизираш до... Па, така да... Водители, бе, ја не знам, глумец во Америка да е водител. Да речеш завршил на академија за глума. Па, ток шоу што водат, бога ми? Никој нема. Освен Джими Фелман беше? Не, бре, нема. Не е он актер? Никој не е актер, не. Мислам, може би грешам, никаде не сум чул дека е актер, тоа не. Од зборам од познати ти актер, си видел да има ток шоу онлайн, да речеме нешто? Не, гледаш Джој Роган, бивши Силеджија. Мој едно од најгледаните ток шоу, не знам... Што е он по вокација? ММА беше предходно. Значи, да. Силеджија, баш таков. Не знам, тој, како се викаше, американски идиот, мороштина. Ах, ке ми текне, таков прави, тргна со пренкови, па после почна да стануе, нели, opinion maker, тоа е многу бидно, што аз сега ги викам life coach. Тоа ти е онака, знаеш, он ти каже што треба да сакаш и што е добро да сакаш, и колку треба да го сакаш. Тоа е, мислам, нека врвот на коучингот, у ствари, у цела оваа работа. Не сум го гледал. Искрено, да бидам и малко подкасти, знам, и кога тргнаме со ова, викам, чекай, дали доволно имам изгледано за да почнем со ова. Јас случајам на од другар ми го има препратено, тоа е онака, end level кретенштина, ама стварно големо. Не знам, овој Дамбли Церијан, кој што стана репер за тоа успешен човек што е со голи женски цицки гзо и што ги подома, што ги слика, што ги шляка. Да, тоа веќе по автоматизм, значи успех, знаеш. И тоа веќе, па после тоа испадна дека фейкал, дека не било тоа стварно него. Дека. Нема врска, значи едноставно што би се рекло да... Аме да се ротира работа. Качи се, ти како успе да качиш вака добри неколку кило од кога сум те видел? Последен пат те гледав и на кеј, гледав. Да. Физичка активност, мене ми почна, мене теретани, имаше твојот драг колега Оливер едно видео таму несто гостување имавте некој во Охрид. Не во Охрид, како во Охрид Будимпешта, не. Будимпешта се бавил песа на теретани. Не, ти беше во Охрид со тоа кој идеше со се снимаш. А, да. Значи, одат на гостување некој и господин останал, колку се остануваше? 6-7. Колку? 5. На режим си бев. Колку лигнуваш бе жити си? Кога си лигнул? Уеден тогаш. И што, со 4 сати спијање? Епа толка, ма тоа не трае период, тоа трае викенд, додека сме у Будимпешта на гостување. 3-4 дена и после тоа се рекеш. И што прајаше теретана, снануваше и вежбаше? Да, што предходно се знам кај ми е хотелот и кај ми се најблиски теретани. Како, от тренинг плагеш или? Од ден. Од ден? Да. И доеше си вежбаш и... Си вежбам, си се враќам. Гајле немаш. Си се враќам на доручек и си тераме после тоа што треба да тераме. И колеги ти не си нормален. Они стануваат тогаш. Така? Да. Вежба некој друг вака како тебе, има активни меѓу. Јас знам еден твој пријател Димитар Доксевски се вика. Вежбаше. Он беше дури имаше сериозни амбиции за настав во третата Бундеслига. Да, да, да. За ама нема. Швајнштегер е второ дете бе? Второ дете? Второ дете синдромот му се случи. Второ дете, да. Добро, па има такви, нема такви кои што добивме па продолжуваме да играме. Го снема човеков. Добро, малку уговарање, малку збрува. Да, колега на Горост, ќе го викнеме и него. Абе живот се дешава, никој не знае. Еве јас ти кажам конкретно за мене. За мене како актер, значи по професија, жетвата ми е во декември и во јуни, мај-јуни. Односно, тогаш се најмногу тезги, сакаат конференции, конвенции, интерни настани и тогаш имам збиена агенда и сега знаеш, тука треба да се искористи. Водиш, си водил и наградни игри, веројатно, чудо да прави презентации. Ја мислам дека, значи, еве, не се заебавам, ми се јави еден тип, што ни е фан на Джиджи да ме замоли да му го водам погребот на татко. Да ме вика ти, викам жити мене стварно, а не се знаеме, значи ништо. Како бе да му го водиш погребот? Вика ти знаеш да зборуваш, да дојдеш да кажеш нешто. А викам чекај бе ова не е викам кажи го млеко, па да дојам да зборам општо за млеко и за јогурт и за крави и за небе, викам ова не најди некој што го знаел што знаеш. Така да и таа понуда имам добиено. Ова е доста откачено. Многу јако. Многу да јако. Ангажира, да дури после беше криво, сикам човек. Кога друг пат имаш тоа да го збориш? Требаше да го прифатиш. Нема, треба да збориш за некој што може него знаеш толку добро, знаеш. Требаше општо да зборам човек. А сум размислувал на таа тема, она знаеш кој ќе се појави од тие сите присутни на погреб, еден треба да искочи што му е близок. Грлот. Ама и треба да се држиш. Да не паднеш во тој момент, сакаш. Знаеш, луѓето кога ќе дојдат таму и кога ќе видат дека знаеш, еј, овој познат бе, оу, се знаел со него, браво бе.
Свака част. И добро е што го одбрали он да збори. А ти, брат, збориш више даден текст, што ти кажале овак си го прикрепил. Нема, не одеме никога, не знае што го пеше прекрасен. Значи, скрос е кринт, значи, скрос е онака црн хумор моментов. Не, не го... Али е као... Меѓутоа тоа е одлична можност да се отвори една агенција за не агенција, оние што се сега знаеш дека мини како би го нарекле тоа? Не, јас се дознав пред некој време по, за заради X причини дека концесијата на гробиштата веќе не е на тие едни што го држаа Бутел, него тоа е на град Скопје и сега сите се уствари се имаат свои претпријатија кои што доаѓаат и ги средуваат погребите. Значи ти сега како беше десни кои пиздарија со овие двете погребални друштва што се на Сашко Потер. Аха, сите ќе умрат. Е, така нешто. Да. Две друштва во кои град беше прилеп? И се фајтаат, се местот кој попрво ќе дојде до... А не, Штип. Штип, мислам, нешто, да. Кој е луѓе? Епа и тука ги има. И ти се јавуваш и оттаму имаш all inclusive све. Што е многу олеснително конос, пошто тие моменти, знаеш, луѓето не треба да се бават со такви работи. И се може би треба да воведат и ставка, знаеш, пакет. Сакате пакет со зборење или пакет клот, гол, само сендвичите и пијачката. И пченицата. Доста црно вака, доста црно и откачено. Да. Сендвичи ово и... Ама може... ставе и бира, тројца сте. Свега шарак да, или водители, бирај кој сакаш, кој тело. Како попој бе? Како попој кога се бираш? Татко ми беше магу повеќе, знаеш. Оној... Гейминг и дрешеч може го раз да биде. Го знам оној, може нека дојде он. Ама он не е тука. Го има следено ГГМК, може да... Може да ми пуште профил, ке ве шернеме на мел, ке ви стине, ке видите како зборува, има убав глас длабок таков, знае, а се случува и да заплача. Не се случува. И заплакува. На пол одговор заплакува. Тоа е доста важно. Од овие тројца, кој плаче, трети. Маце, отидовме... Да, маце, отидовме кај што не треба да знам. Добро, уште додатни 30 на секунди за... Реклами. Евентуален рекламен простор. А не поминаа 30. Добро, мислам дека долу, не за друго, да не го налутим евентуално от еден спонзор, за тоа ми е, ке рече што е сега, ја да воли платив. Много јако е да збориш за спонзори кои што ги немаш, дека може да бидат потенцијални. Полекано сигурно, мислам дека треба да привршиме со овој обид за, или пилот подкаст. Не е обид, или... тоа е реален подкаст, мислам, колко и да мислиш дека звучи симпл. Бедме окей, а? Добро звучиш? А дали сме окей, мислам, не знам, за тебе. Не знам дали сме окей, ама ова е подкаст. Ова е подкаст, ова е така. Видеокаст, шо идеја, како сакаш кажи го. Да, ова, знаеш како идејата е да се зборува за... Тоа е најважното. Ама добро, си направивме убав муавет. Да. Си отворивме многу, многу теми. Многу стрес ми ги водеше темите. Ја очекувам нешто вака по ова црно, разбираш да се фати па, нешто така. Па види, мораме да мора да тренам нешто. Ја тука си запишував, дури се обидев ка, дури имав спремено и она како си ка тетрадката со пенкалцето, ти тегло и она кој ќе те праша водител како вие наши висто, кај жаре го идеш и он као и демек подцртал што треба да праша, нема везе, таму има пет прашања. И завршува за кратко, нема врска. Може да ги запамтиш. Кај нас врска со спонзорите, само да знаеш, монетизација на видеа не постои. Заборави го тоа дека ти ќе направиш некој кеш од тоа што ќе те гледа доволно луѓе. Тоа е што да направиме некој мовец за тоа, ако отвори некој подкаст, како може да... Али кај нас функционира нака класично, old school спонзор. Дај ми пари, ќе те спомнам, или дај ми пари, ќе пуштиш видео, или дај ми пари, ќе и се врти лого и така дали, и така дали. А компензација не примаш нешто? И компензација. И компензација. Ваму некој ти се случило некојаш да нема да не ти исплатат или нешто, она да ти каже тебе ти игри 10 од не знам со кој како водиш? како Горас Тактерот за Тезга или збориме како Џиџи? За Џиџи. За Џиџи имаме голем дел од тоа се компензации, пошто како што ти кажав, ништо за нас не знимаме, него оставаме све за ти сигурно ова петка си собрал едно 10-20 комада дома, ево се си ја препродал. Лај признај се. Признај, гледам камера и кажам дека само 4 имам плейки. Само 4 имаш продадено? Не, во собите. Аха. Стекај соба за ден. Колку одат би ти е сега? Скапички се нешто. Регуларно треба да стојат ако се најдеш. Не ме напињаат по дома, ама ако трне. Е па на црно е 850 евра. Како е тоа на црно? На црно не е од официјален од галерија, конкретно од официјален продавач на PlayStation, сертифициран дистрибутер. Таму си е реална цена. А официјално? Официјално треба да е 500 евра, зборам скапата таа што е со диск, ама пошто кај нас ги продаваат во комбинација со 3 игри и доаѓа 45 бона.
пред да привичаме едно многу важно прашање. Зошто никогаш за четворкава, па мислам дека за тројката, кога се појави кецот и тегна дека сите беа чипирани, како беше она, и дека се купуваат седиња за за и за двојката имаш и тројката беше. Е, што се случи? Како тоа не може веќе мора да пишувам размена и четворка има? Што има? Има кракната верзија. Зоа ќе направиме муавет веднаш по завршувањето на првата пилот епизода на Вербалиум. Ти благодарам, драг пријателе, што ми беше гостин. Чест. Ќе се видиме пак. Ќе се видиме пак, ќе го повториме. За стотата, ово е сепак... за стотата, например, може јубилејна. Ова е сефте, види, во однос на радиоемисија, таму знам, дека милиадарките ги ситнам, а во однос на ова, ќе видиме како ќе биде, што ќе се случува и во секој случај, еве, благодарам. Прво што ми излезе во пресрез, затоа што како вика една новинарка, тешко е денес да доведеш луѓе на интервју. Или не знам, па, може тешко би е тешко. Па тешко е, па 75 пати си ги викнал, нормално дека е тешко. Па кај нас толку се човек, секоја емисија, секоја можна емисија, контактна, се бави со истите луѓе. Та, што ги... нема толку се. Веќе ги нема, бе, се остана само утринските. И спумреа сите. Во возраст. И COVID, не, само утринските остана за презентација на било шо, за премиера. А контакти вака... За медиуми и телевизија изборам, за телевизиите. Значи останаа само утринските. Друга можност за вакво нешто нема и затоа токму Вербалиум е нешто што треба не само вака да биде интересно во однос на разноразни теми. Али тоа е мејнстрим, ова е субкултура, ова е секојашна цена. И ќе слушаме интересни бендови. Не знам што слушаш, ти си голем љубител на рок н рол. Дури многу сакаш и да пееш, иако не знаеш да пееш. Странско слушам. Странско? Српско не. Не. Он поново така ги каде се. Осен Ван Гог, знаеш, некој ти има ноќес ми онака. Да, тоа, да, на сите свадби се свири. Да. Што сега да кажам, ти имам слушано како пееш Pearl Jam. Морам да признам. Завивам. Морам да признам дека завивам. Дека си добар. Желбата е поголем од квалитетот. Како ви кажа? Е поголем од квалитетот. Ама, добре. Ама, и обично тоа го прави после крајот, после 10-тото пиво. После газне, после мезето. Не после мезето, него после десертот. Обично тоа е. И го разгледам видено во ситуација кога што е многу силен кога е малце поднапиен. Станува како си кој агресивен не. Не силен си, тако си. Зашто бе не? Абе така ми делуваше мене, е. Не. Абе така ми изгледаше како овој од God of War, овој како се каже главниот. Кратос. Е, Кратос Цветковски. Да, ама не сум на пример насилен, не сум агресивен. Јас сум таков, поише сум за љубење, за те сакам, ти мене, ама ја поише тебе да сакам да знаеш и да заедно. И се крши само чашата. Да, да, од гледање, од пукање силоќа, што би се рекло. Фала ти, друже, што ми беше гостин денеска. Ќе се видиме пак, отворивме разни теми, си направивме фин муавет и... Со среќа, мислам, понатака... За крај, мислам, дека можеме да завршиме со последниот спонзор, последниот рекламен блок ова... А музика која ти имаш? Музика ги слушаме. My Tear, едни од моите омилени бендови, за крај на овој Вербалиум, но пред тоа последната порака од нашите спонзори. Рекламни партнери. А, утре ще гледаш, бе. Да. Надо реализа.
nosite vekene, neno sapatnici. На старите станици веќе ни писма не стигат, други ни се адресите, обека одамна, дјаволот чалата ја однесе. За раката, сега ти црсно стисни ме, само додека ги чекаме се. Семафорите, знам, як и се.